Со поставување постерминали во сите државни институции, Агенцијата за катастар на недвижности ја поедноставува постапката за поднесување барање и плаќање на доместок без провизија за користење на нејзините услуги. Овој проект комплетно беше представен вчера преку презентирање на правичните резултати од реализацијата во Обштината Аеродром, од каде започне истиот. Во текот на месецов продолжува во сите скопски обштини, а од 1 септември ќе бидат офатени сите обштини во Македонија. Преку електронскиот шалтер на Агенцијата за катастар на недвижности, заклучено со јули годинава, се доставени 1.104.599 барања. Во текот на минатиот месец Агенцијата по електронски пат добила 43.150 од вкупно поднесените 73.837 барања, или 58%. Додека во истиот период лани, електронски биле доставени 38.517 од вкупно поднесените 83.937 барања, односно 46%. Ова реформа во катастарот веќе ги дава резултатите, а тоа најдобро се гледа на шалтерите во Агенцијата за катастар недвижности. Денес имаме 58% помалку граѓани кои треба да дојдат до нашите шалтери за да понесат барање, со што значително се намалија гужвите пред катастарот. Но ние не застануваме тука. Нашите напори се катастарот да прима што е можно повеќе предмети по електронски пат и за тоа минатото лето поднесохме иницијатива за промена на 30 закони со цел сите државни институции и приватни субјекти со пренесени јавни овластувања да се поврзат со катастарот и по електронски пат да комуницираат со нас. До денес се изменети 23 закони, а преостанатите 7 се во владина процедура. Со Агенцијата за катастар на недвижности се поврзани сите 168 нотари, додека извршители 92 од вкупно 97. Примената на новите закони за нотаријат и законот за извршување, која требаше да започне на 20 август годинава, е одложена и истата ќе започне да се применува од 1 јануари 2017 година, согласно измените на наведените закони, објавени во Службен весник. Електронскиот шалтер што Агенцијата за катастар на недвижности го пушти во употреба во февруари 2014 година, го користат 711 професионални корисници, односно сите геодетски фирми, сите нотарски канцелари, сите општини, извршители, банки, проценители, стечајни суди и министерства, агенции и управи.